Štovani gledači, dobro večer. Evo je со нова емисија од серијалот Диалози за Македонија. Вечерва ќе зборуваме за една тема што во јавноста се повеќе испливува на површина, но многумина од вас не ја знаат. Имено владата на Република Македонија која беше на позиција до пред распуштање на парламентот воведе еден проект кој се нарече Македонија едно општество за сите. Дали тој проект ќе успее, дали ќе успееме да се издигнеме на едно повисоко цивилизацијско ниво, ќе покаже времето, а во разговорот на оваа тема ќе ни помогнат нашите гости, тоа е Ана Чупеска од Правниот факултет. Добро вечер. Кабинетот за политички науки, така? Да. И Рубин Земон, доскорашен пратеник, инаку професор. Се уште сум пратеник. Се уште си пратеник со додека до новиот парламент. Првото нешто што ме интересира е изјавата на владата на Република Северна Македонија дека сите граѓани се од прв ред. Дали се сите граѓани од прв ред? И според што? Прво, Ана. Се разбира дека сите граѓани се од прв ред во смисла на гарантирање на граѓанскиот статус, почитување на правата кои што ги имаат, слободите и така натаму. Во тој правец веруваме и таа изјава дека сите граѓани се од прв ред. Имено дека владата нема тенденција да запоставува категории на граѓани, групи на граѓани или да дискриминира и слично. Таа изјава на тој начин ја толкова... Ќе ви кажам едно моје лично искуство дека сите граѓани не се од прв ред. Во Уставот пишува дека сите граѓани се еднакви пред Уставот и Законот. Так. Со возило одев негде кон Нова Македонија и негде кај седиштето на НЛБ банка, Трготекстил поранешен, се формира колона. Семафорите се жолти, полиција регулира сообраќај и полицајецот само стои и вика сите стојте. И таму гледам одводно, врти некое плаво светло, доаѓа едно возило да види дали е патот чист, па по 10 минути друго, па доаѓа она црната лимузина и така натаму. Дали тие што се во црната лимузина се повеќе во првиот ред од колку оние што чекаа пред семафорот? Дали се во првиот ред мислите во смисла на граѓански права и должности? Да. Тука не станува збор само за граѓани, тука станува збор за институции, значи возилата што ги возат. Тоа се возат фактички институции, председателите, премиерите, тоа се институции пропишани во нашиот политички систем и во сите политички системи, впрочем во сите земји е така. Малку повеќе обезбедување мора да има за органите на власт. Добро, значи првото прашање, иако нашата земја Република Македонија декларативно се залага да сите граѓани бидат еднакви пред законот, пред Уставот, законот и пред институциите. Имаме уште една, да кажеме, небулоза во овие сите 30 на години што се од независна Македонија, а тоа е, односно, поготово после Охридскиот рамковен договор и промените што дојдоа на Уставот, што, например, се направи една сертификација на граѓаните по етничка припадност. Односно, тие фамозните 20% од амандманот 5 на Уставот, со кој што во тој амандман се регулира само прашањето на употреба на јазикот на население што е под, односно, над 20%, по инерција, тие 20% отидува во многу закони. И за символите, и за, не знам, локална самоуправа и така натаму, каде што нелогично да стојат да стои тој процент. Така што добивме во имплементацијата на законите и на правата, значи во практиката зборуваме, не зборуваме за према законите, ова што кажа почитувањата Ана, во практиката добивме да имаме граѓани од прв ред, тоа се македонците и албанците, втор ред се тие заедници што се споменува во преамбулата на Уставот, значи турците, власите, ромите, србите, бошњаците. И евреите. Евреите не се споменуваат како етничка, се споменуваат како религиозна заедница, заедно со, со исламската и со христијанската православна религија и методистичката, да не заборавиме. И граѓани од трет ред, тоа се така речените други или останати,
Египчани, Хрвати, Црногорци, Словенци, може да спомене уште неколку. Па дури и граѓани за кои што не сака државата воопшто да бар и овој што да кажам тред ред на некој начин по некојаш некој однос има, меѓутоа имаме една заедница уште многу голема во Македонија, кој што македонците сака да наступуваат македонци муслиманите, само да се викаат торбеши, кој што е процентуално може тета заедница, меѓутоа како право, колективни права во Македонија не може да ги уживаат. Како торбеши, да кажеме. Така да, кога гледаме вака ситуација, да што се случува на терен, гледаме дека по етничката припадност, не ба сите граѓани во Македонија се еднакви во уживањето на колективните права, не зборуваме за индивидуалните права, на колективните права, а Македонија е подпиша рамковата конвенција за заштита на националното малцинство 1998 година, ратификуваше и мора да се грижиме и спрема таа конвенција, не само тоа што имаме со рамковниот договор, меѓутоа имаме и други конвенции што се против расизма и толеранцијата, конвенцијата, имаме ние проблем со Европската повелба за малцинци и регионални јазици, кој што ја подпишавме 98-ма исто, до денеска не ратификувавме и голем проблем и доаѓаме, ова може би че зборуваме за јазикот, имплементација на јазикот, и тие проблеми ни се имплементира поради тоа што таа конвенција не ратификувавме. Односно, и таа незабелешката на Венецијанската комисија не дојде, кога ние зборуваме за малцински или јазици, зборуваме само за тие што се над 20%, а за тие што се под 20%. Ги нема нигде, а? Дури и во закон, сика закон за јазиците во мнозина, а во суштина се регулираат прашањето на таа заедница или на албанскиот јазик, односно и на македонски. На самиот почеток на емисијава, практично докажавме дека не се сите граѓани од прв ред. Вие зборувавте 2 минути, Земја зборуваше 20 минути. За колективните права ја зборуваме. Видете, вие ме прашавте да протолкувам изјавата, јас ја протолкував изјавата. Вие не ме прашавте за тоа јас како ги оценувам работите. А, меѓу другото, изјавата беше таква каква што е таква како што беше и толкувањето е такво какво што е. Тенденцијата на таа изјава е да се изрази заложба и намера дека граѓаните во смисла на граѓански права ќе бидат еднакви, односно се еднакви, односно сите се од прв ред. Фактичката состојба се разбира дека е далеку од идеална. Мислам, секаде има обесправени, не само по етничка, по расна, по политичка, религиозна основа, јазична и така натаму. Тоа е, мислам, еден политички проблем со кој што секоја демократија мора да се справи. Тоа е остаток од вавилонското општество. Слободна владата на Република Северна Македонија е дека со политиката едно општество се намалуваат поделбите и се зголемува довербата меѓу заедниците. Ова го цитирав. Ова веројатно е теориска поставка. Како може да се оствари во стварност и за колку време? Ба, видете, што се однесува до временската рамка, тука никој не е доволно луд да проектира во смисла на предпоставен промена на парадигмата во целосна смисла. Значи, тоа е нешто што е неблагодарна една таква проекција. Меѓутоа, битно е да се почне. Стратегијата која што се направи за интеркултурализам, едно обштество и интеркултурализам, предвидува 3-годишен стартен период за некои елементарни, базични позиции да може да се направат тука. И во тој период се надеваме дека ќе биде имплементирано она што е она што беше заложба во стратегијата, а таа се фокусира на, ми се чини, 6 кластери, ако 7 кластери ако не се лажам, по приоритетни области: правна рамка, образование, медиуми, потоа локална самоуправа, култура, млади и што и да и социјална кохезија. И локална самоуправа. Да, како кажав, локална самоуправа. Значи, тие 7 сфери се определени како приоритетни за почеток на да се предвижуваат работите во посакувањето правец. Кога ќе се случи тоа? Тоа никој не може да предвиди. И вие не можете да предвидите за колку време ќе се достигне тоа, или? Значи, видите, Македонија во оваа проблематика на мултикултурализмот и интеркултурализмот, поготово последните, да кажеме, 11 години, многу брзо па одеше низ брдо долу. Да. Па дури и меѓународната организација, голем број на комисионери, па и нашите надени организации, алармира дека Македонија
оди во поделено општество и се поделивме во сите основи, етнички, јазични, религиозни, политички, политички се поделивме. Комесарот за човекови права присутен на Европа, Нил Мужинкиес, кога пред две години дојде тука во Македонија и рече, и тоа беше, мислам, алармантно, најповече алармантно, кој што ние после, ја тогаш бев советник во владата, рековме дека мора да презаиме нешто. Видејќи рече дека Македонија остана поделено општество и оди понатаму поделено општество, со рамковниот договор може само нешто се подобри околу соодветната и причина за стапеност, меѓутоа живееме во паралелни светови. И сега некој зборуваме едно општество, значи луѓе не знаат што значи тоа. Секој се толку на свој начин, па ете и вие го толку на свој начин, како што мислите. Едно општество не станува збор дека сите луѓе треба да бидат, не знам, исти, еднакви. Едно општество е антипод на поделеното општество. Значи ние имаме во реалноста и се уште ние имаме 2-3 општества во нашата држава. Тут поделени сме. Едно општество да ние од тоа поделеност направиме кохезија, да се здружиме. И тогаш кога ќе не ги на некој начин поработи ниче временска рамка нема овие се социјални и општествени процеси кои што можат да траат и со векови, со децени дека натаму. Меѓутоа преземаме мерки политики. Оно што кажеме на болен пациент во која му даваме инфузија за да може после 3 години тоа тој човек да може да проди, да проди. Бидејќи ние ситуацијата е катастрофална, ние сме поделени по сите основи. Да не се лажеме. Тоа е реалноста во Македонија. Едно општество не сака дека сите луѓе треба да биде не знам по кој основ, тоа тухавте примерот што воопшто не е соодветен на ова што се каже да зборуваме вечера. Значи едно општество, пак ќе кажам, антипод на поделеноста во општеството во кај нашето. Нешто спротивно од поделеното, од поделеното, да. Професор Кечупеска, во вашиот труд културните идентитети велите дека во 20-тиот и на почетокот на 21-виот век во светот се случиле најдраматичните конфликти. Што беше причина за тие конфликти? Светските војни и така натаму, колониалните ослободувања. Видете, постојат неколку варијабли за предизвикување на конфликти. Некогаш тоа е според некои показатели тоа се економските фактори, според други тоа се културните аспирации, тоест супериорно културните аспирации, според трети се некои психолошки механизми што ги тераат луѓето во конфликти да влезат и така натаму. Значи факторите за конфликт и фактори и варијабли што ги викаме ние во науката има многу. Во тој конкретен труд јас се бавам со културата како инструментализирано средство во смисла на остварување на конфликти. Културата знае да биде елемент кој ќе допринесе кон поголема мобилизација во определен конфликт. Меѓутоа, никогаш културата не може да се каже ли различната култура, дека сама по себе го има конфликтниот потенцијал. Таму да биде мора именно мобилизирана во правец да се учествува во конфликт. Зимон, во вашиот труд прочитав дека Австралија и Канада биле првенци во мултикултурализмот. Дали тие земји се едно општество за сите или на ниво на држава се почитуваат разликите како кај нас во Македонија? Па добро, знаете, секоја држава, секое општество е приказна за себе. Приказна за себе, се има свој развој, се еволуција во таа работа. Значи, најголемите филозофи на мултикултурализмот е тоа од Канада. Теоретската парадигма на мултикултурализмот е усушена во Канада. Најголемите мислители, Вилким Литка, Чарлс Тейлор, да не ги спомнувам, што ги даде основните теоретски поставки, што е тоа мултикултурализм и што треба, па сеја дори Канада и интеркултурализм, и дамо, или, исто така, прилично се развива, ги дадува нели, како треба да се движи. Значи, ова мултикултурализмот и толеранцијата не од секогаш постоела во светот. Значи, некаде втора половина на 20-тиот век почна прво во академските заедници се дискутира, поради проблема што имаме со исклучувањето, дискриминацијата, на тоа што кажа и Јана, поради културата на недреден човек, тоа треба да биде дискриминиран. Значи, нонсенс. Така да Канада во секој случај е земја која што и денес се прокламираат, нели денешниот премиер Трудо е син на францускиот поранешен
франкофонот, нели? Пиер Тридо, кој што прв во јавниот дискурс политички го внесе терминот мултикултурализам. Австралија во секој случај исто така е добар пример. Значи, знаете, Австралија ние сме сведоци пред 10 години каде што побараа извинување од абориджините. Да. Значи, до кој ниво е свеста е, че ке луѓето во Австралија да, ние према тие абориджина правиме неправда. Значи, ги десетковавме. Значи, денес зборувам за другите нели, политики што играја, така што тие се, може би, еден добар репер, каде, како се тие се движат. Европа, за жал, се уште имаме дебати, дискусии кога тоа како кога ја спомнувате Европа, имаме едно прашање вакво. Зошто Соединетите Американски држави, Велика Британија, Франција и Холандија и други порано колониални сили не се мултиетнички и не се едно општество за сите? Тие се на исто економско рамниште како Канада или Австралија, може би и повеќе. Франција посебно е позната по радикалниот републиканизам, има една традиција на тврд секуларен или радикално секуларен, и она е проблем, она е негативен пример во Европа. Она е баш она, заедно со една соседна наша земја, представуваат најнегативни примери, контрапунктови на тоа што подразбира нормативен мултикултурализам. Она што го спомна колегата Земон во врска со дебатата мултикултурализам, интеркултурализам. Мултикултурализмот пред се е замислен во нормативни решенија. И тоа е кај нас многу добро осмислено. Ние би требало да се гордееме со нашето решение, со нашите решенија во нормативна смисла. Она што недостасува е комуникацијата помеѓу културите и затоа сега веќе дојде на фазата каде што треба да се посветиме на интеркултурализмот. Тоа не значи дека сега интеркултурализмот треба да го замени ова нормативно воспоставување на или гарантирање на групно специфични права, учество во јавна власт, power sharing елементи и така натаму и така натаму. Напротив, само ќе го збогати, треба да се стимулира таа меѓукултурна комуникација помеѓу разните групи што живеат. Франција не може да биде пример за тоа. Франција е примерот како не треба да се да се однесуваме. Зошто е тоа така во Франција? Затоа што Франција има лиценца на Француската револуција, која што е структура нацијата, националната свест, а со националната свест хомогенизирањето и таа идеологија на длабока и на суштествена хомогенизација се пропагира тој, би рекла, радикален републиканизам, кој што не води воопшто сметка за ниједна разлика. Се сеќавам на Шарл де Гол, кога беше во посета на Квебек, рече «Вив ла Франс!» Демек, ова е француска територија. Но, сега ме интересира нешто што и други ве ги интересира. Примерот на Швајцарија. Како Швајцарија функционира? Таму живеат три народи. Италијанци... Четири. Момент. Италијанци, французи и германци и ретороманци. Да. Четири. Како таму нема вакви проблеми, нема вакви дискусии? Како тие луѓе успешно живеат? Значи, де се прво, како дикате виде, кога тоа се итало-швајцарци, француза-швајцарци, германа-швајцарци. А, така ли? Значи, сепак е италијанец во Италија и е италијанец етнички во Швајцарија, имаат различни идентитети. Ако тие се повикуваат на јазичните групи. На матичната држава. Ама на јазикот се повикуваат. Меѓутоа, идентитетот на еден франко-швајцарец и еден француз е сосема различен. Или еден германо-швајцарец во Цирих, еден германец во Минхен, тоа се различни идентитети. Во која смисла различни идентитети? Па и во политичкиот, и во националниот, и во културниот и така натаму. Така што, а јазикот, да, јазичниот идентитет е, може би, една. Како и во Северна Ирска, што има различни видови на ирци. Значи, прво, швајцарците државјани, тие немаат амозите да го научат јазикот на неговиот сосед. Значи, итало-швајцарец нема проблем да го научи француски и германскиот јазик. И било кој од нив. А во Франција, да, имаме проблем француза да го научи германскиот јазик или англискиот. Значи, гледа како концепцијата каде е имет нив. Значи, Швајцарија е многу по-толерантно обштество, поготово во смисла на јазикот. Значи, еден швајцарец, бо било кој, по моментов познава 3-4 јазици. Ги говори подеднакво. Не е разлика кој кантон се наоѓа. Тоа секако е богатство, не е хендикеп.
Јасно. Дали свеста за едно општество за сите е во директна зависност со економската состојба на општеството или пак не е? Односно, друга, да ја свртиме дефиницијата обратно. Колку што е општеството посиромашно, толку се тие разлики поизразени. Колку што е побогато, толку се тие поневидливи. Точно е тоа или не е? Во ретки случаеви, културното маргинализирање нееднаквост е придружено и со економско. Тука немаме, сам во науката нема до сега податоци кои што ќе го потврдат тоа дека паралелно и во иста количина се маргинализира или се фаворизира нешто. Впечатокот е дека тие процеси паралелни, меѓутоа тоа не е така. Зимон, вашиот став каков е во однос на последно прашање? Па мислам дека не се работи за економската благосостојба, повеќе се работи за традиција наследена. Колку еден човек или една заедница создава културни вредности и дали тие вредности културни се ги вклучуваат и околината, односно дали градат патриотизам и дали градат национализам. Значи има треба да правиме разлика што е патриотизам, што е национализам. Иако кај нас тоа става знак на еднаквост, значи нема знак на еднаквост, зашто патриотизмот е љубов према под небето кај што се живе, со сите различности што постојат тука. А национализмот е само љубов према сосвениот род, односно према сосвената нација. Така да во тој концепт треба да се гледа разликата, а благосостојбата, значи имаме различни примери. Спомнавме Канада, Австралија, кои што се исто богати земји, ама градат потој радно општество. Спомнавме Франција или Германија, кои што се исто богати земји, ама градат друг концепт, нели? Во смисла. Или пак една Индија, ја спомнавме, Индија исто е еден пример на мултикултурализам. Малезија и Малезија, кои што сете, кажа реално, сега Индија има некоја стапка на развој, мислам до пред 10-20 година Индија се рачуваше во една посиромашните земји, нели? Не зборувам за Делхи, зборувам за цела Индија, каде што сепак развива толеранција, иако таму е проблемот со кастискиот систем. А што ќе направи Шпанија со тенденциите на Каталонија за независност? Шпанија се уште нема признаено Република Косово. Нема што да направи, таму има гарантиран автономен статус во рамките на територијата. Тоа е видно внатрешно самоопределување. Да, тенденција на каталонците е да се одвојат од Шпанија. Како тоа мисли тенденција во бројки изразена, како? Географски и... На сите каталонци, на некои каталонци, како? На Каталонија? Во Каталонија живеат каталонци, така. И други. И? За референдумот, ако станува збор, да, постоеше сериозен проблем. Тој практички не беше легален до крај. Но лидерот на каталонците доби азил во Брисел. Па тоа што доби азил во Брисел. Дали Европа ги поддржува повеќе каталонците од шпанците или не? Не, нема везе, може да добил азил заради некои политички причини, може да ќе им биде од корист на тие во Брисел. Аха. Тоа не знае. Судски процес. Да. Што значи терминот етнокултурна хетерогеност? Односно, дали е тоа залагање за заштитување на културите на заедниците, а не за заштитување на заедниците. Како толкувањето? Етнокултурна хетерогеност. Ама не, вториот дел не го разбрав. Првиот дел. Дали е тоа да се заштитат заедниците или културата на заедниците? Едно е да. Па една заедница не може да функционира без својата култура. Мислам, предуслов за постоење на заедница е културната продукција, создавање на културни вредности, артефакти и цивилизацијски напредок. Така, да, тоа се културни артефакти, културни материјални и духовни артефакти. Во таа смисла, тоа е значи културна продукција. Да, духовните со општествените заедно. А каква е состојбата денес во Македонија? Дали живееме еден покрај друг или живееме заедно сите? Па кажавме, значи зашто е потребата во стратегијата? Затоа што за жал реалноста е кај Македонија живееме еден покрај друг, еден до друг, да, еден покрај друг. Имавме случаи да, не знам, имаме тепачки масовни под Калето, нели имавме случаи, ја на пример се странно односно моето дете на спортски надпревар, а тоа што тоа се случува во публика. Еве сега претходниот надпревар исто тоа. Така што
Мислам, ја сликувам, нели, говорот на омраза што постои, по медиумите сме говорот на омраза и дека натаму. Така што јасно е дека не се познаваме еден со друг доволно. А тоа е можеби проблем на образовниот систем, тоа е проблем на воспитувањето, тоа е проблем на политичкиот контекст дека натаму. Во таа стратегија ние оприлика ги офачаме тие, да кажеме, седум приоритетни области кај што мислам дека треба да се делува, иако има и други области треба да се делува, не само тие седум. Меѓутоа, ете, сметаме дека треба да направиме нешто да се што повеќе познаваме меѓу себе, да се познае културата. Знаете, јас дувам на моите предобидам пратени ги професор, магистарски студии по мултикултурализм, кој ги прашував, нели, ете, македонци доаѓа сега магистрира, нели, на мултикултурализм, кој ги прашувам кој е Ферид Мурати, не знаат кој е Ферид Мурати, што е трагично. Нели, по дефолт. По дефолт треба... Тоа е Нобеловецот од Нобеловецот, тоа е по дефолт треба да биде председател на академијата, нели? Да, да, да. Во секој земја би било тоа. Меѓутоа, кајда се е анонимус. Или не дам, или и обрата, кој ќе прашаме албанец, кој е Славко Јанески, не знаат кој е Славко Јанески. Ама сите тие црни фигури... Ама знаат Чосето. Ги знаат кој е Чосето, не знам, кој е, не знам, Леку, дека натаму, сите ги знаат тие. Значи, а не ги знаат вредностите. Значи, треба да замајаме вредностите. Дали е тоа онаа дефиниција дека балканците произведуваат повеќе историја од колку што може да ја акцептираат? Да, Черчил е тоа, да. Добро, секој човек, секоја фамилија има своја историја. Точно. Дака што тоа е малу беше од Черчил, од еден друг контекст, кажам. Јасно. Да. Познато е дека во цел свет нема чисти држави, нема етнички чисто население. Само ескимите. Дали постои единствен рецепт како да се надминат разликите што се произведуваат во такви обштества? Овој што го предвидувате вие како прифаќање на концептот на владата Македонија едно обштество за сите е единствен рецепт или постојат и некои други? Па постојат повеќе модели. Значи, да. Секоја држава се прави свој мултикултуралистички модел. Ние, значи, ние прво Македонија вобнеавме академска дискусија за нашиот модел на мултикултурализам или да мултикултурно општество. Или не едно општество, да се кажуваме. Значи, прво ние треба да дебатираме, да правиме наш модел. Секоја држава, секој општество има свој специфик. Ова е еден обид да седнеме на маса, да разговараме. И значи, во тој кластерите имаме и каде треба да се прати форуми и дискусии, така натаму, да се дебатира проблемите. Ние имавме еден проблем пред 3-4 години немавме дебати за најсуштински прашања, каму ли за ова, што е една од посложените прашања. Така да, има нормално, ништо не има идеално, меѓутоа, сигурно е по-добро тоа што не беше до вчера. Чупеска, можете ли да го објасните сите аспекти на националниот идентитет? Па, за мене, јас сум присталица, да речам, на... Поддржувач. Да, поддржувач на доктрината која што го негира постоењето на националниот идентитет, но јас мислам дека тоа е конструкт, дека тоа не постои. Вештачка наметната Па да, има овие теоретичари ја што ги следам и научниците ја што ги што принципилно се служувам со нив. Мислам се тоа не е од рака вадење, тоа се сериозни студии со години. Во основа националниот идентитет е конструкција, инженерство. Бидејќи е во кога настанува како таков, бидејќи нациите држави прво не постоеле од секогаш. Тие постојат, тоа секој студент ќе ви го каже на прва година, сам го знае. Од средна. Па може да е сега веќе во средно го уча тоа. Дека настануваат нациите држави фактички после Вестфалски мировен договор, отприлика да речеме, они својата кулминација достигнуваат во 19-тиот век, индустриализацијата на капитализмот тогаш настанува и во тоа време, во тој контекст, потребата за хомогенизирање и обединување политички ја оформува идејата за нацијата. Предходно немало концепти за нација, што кажува дека нацијата е конструктивистичка, една конструирана приказна, која што може би, мислам, која што траела, еве, трае век, два, три, колку веќе трае, меѓутоа, денеска веќе сме свесни дека тоа не е нешто што е суштествено дадено од памти веки, дека ќе постои за секогаш. Значи, нацијата и националниот идентитет
се резултат настанале во многу специфичен контекст и имаат многу важна функционална содржина во смисла на политичко обединување и оправдување пред се и легитимирање на постојањето на самите држави како политички формации, како политички ентитети. Меѓу другото, во тие земји и јазикот е многу битен, најбитен, како еден обединувачки фактор. Да. Сега ќе ве подсетам на 21 февруари, Светски ден на мајчиниот јазик. Во Институтот за македонски јазик имаше една, така да кажам, приредба каде што различни ученици од различни училишта рецитираа или читаа творби на својот мајчин јазик. Кога настапија србите, бошњаците, македонците се разбираа меѓу себе. Кога настапија ромите, албанците и власите не се разбираа. Што правиме тука? Тоа е резултат на јазичкиот ексклузивизам. Политиките на јазичен ексклузивизам, кој што се резултат па на ова што го збориме во врска со нациите. А како да се обединат јазиците луѓе од различен идентитет, национален, за да живеат заедно и сложно? Веројатно јазикот им е таа спона што ќе ги собере сите на една... Или може да биде обратно бариера. Јазикот колку што може да биде обединувачки, толку може да биде и бариер, да поставува бариер. Па бариерата се покажа практично на во Институтот за македонски јазик. Вие спомнав. Јас ќе кажам еден пример со мојот прадедо. Во Охрид, во Струга, или пред колку доаѓа, 100 и нешто години, немало граница таму, или меѓу Македонија денешна и Албанија, или во преспански регион што и Грција. И че од тој регион од секојаш владел, така да речен, мултилингвализм или социолингвизм. Значи, мојот прадедо беше неписмен човек. Не знаеше да чити да подпишува. Меѓу да во исти момент тој знаеше 4-5 јазици да ги зборува. Значи, да како кажам дека и образованието не е ключот да еден човек кој е потолерантен да ги научи сите јазици во неговото поднебие, за да може комуницира со било кој, поради тој знаел поради потребата нели да торгува, да стопанисува и така натаму. Практични, може би од практични. Ова што кажа професорката Чупеска, значи тој национализам кој што ми се наметна и нас, значи не доаѓа од кај. Да, тоа не сме го измислиле ние. И тоа не негативен национализам, иако кај нас тој во некој негативен концепт, значи градењето на нацијата, со тоа што давање на приоритет на јазикот, ставањето на јазикот во пиедесталот на потребите на нацијата, доведе да имаме посегментирани општества и групи во поднебие каде што живееме. Така да мислам дека не е само јазикот. Знаете, за мене јазикот е код за комуникација. Културата е многу побитна работа и јазикот. Значи, не е битно да рецитираат нели една песна, една две. Колку воопшто тие луѓе ја познаваат културата на власите. Значи, ние да прашаме денеска во Македонија и не само на Балканот, што вие знаете за влашката култура и цивилизација? Ја мислам 99% не знаат ништо. Јас вчера имав случај за јазикот, за културата, за историјата, со Мите Костов, да. Така убаво се си поприкажавме, кога му спомнав дека имам некои пријатели власи, рече, да, убаво, меѓутоа ми кажа дека тие имале акционерски друштва, кога немало акционерство. Како? Па велики се собереле сите, ти имаш 5000 овци, ти 5000 овци, ти 5000 овци. Сите заедно пасат, сите заедно ги молземе, сите заедно правиме кашкавал и сирење. Колку овци имаш, толку канти сирење. Колку овци имаш, толку канти кашкавал. Добро, тие задруги постоеле од памти век, нашата традиција. Значи ги обединувал... Селските задруги, че тоа е здружување во дадена таков вид, така што... Не е тоа ништо чудно. Во традиционалниот контекст, меѓутоа проблеми денеска што или на друг начин сосема ние ги гледаме овие проблеми. Ај сега да се насочиме кон Македонија. Таа има различни национални групи што се испомнати во уставот, етнички. Различни културни групи има во Македонија, да, етнички заедници. По уставот е заедници или дел од народ. Кога националните групи сакаат да добијат нешто што ми е потребно, како тоа може да се реши во контекстот на Македонија? Албанците добија закон за јазици и амандманот 5, така? Што правиме со другите? Каде се другите? Амандманот 5 не зборува за албански јазик.
Аманбанот... Зборува за јазици над 20%. Над 20%. Значи, ние можеме во моментов, ја сигурен што во моментов во Македонија околу 40% зборуваат англиски јазик. Значи, може да се примени тој за англискиот јазик, не само за албанскиот. Така, така што треба да ги читаме мало по-либерално некои уставни или законски добри што ги имаме, не да бидеме стриктни само во соодноочарите на национализма што ги имаме. Дали времето кое неумитно тече ќе придонесе тие разлики да се изгубат и да се створи некој нов идентитет, бидејќи ова ти што го спомна, Земон, го забележувам кај младите. Потечно зборуваат англиски отколку собствениот мајчин јазик. Па тоа се глобални процеси, значи ние не може да спречиме. Проблемот со јазикот, со чуваните во мајчиниот јазик, го нема само македонската нација или албанската заедница така натаму. Тој проблем и во Франција постои. Значи Франција пред 50 години се донесе закон за зачита францускиот јазик. Значи нација што има да 60 милиони. Да. И кој што е франкофонијата расширена да се закон или во Германија го е проблем. Во Србија исто проблемот. Дали да се сочува кирилица, да се сочува пречи, од латиницата има прилично проблем и така натаму. Значи тоа се процеси кои што се културни, да кажеме, културолошки процеси, може би етнографски, етнички, така, може на најразлични начини да речеме, затоа се процеси кои што зајсек од ние ги менажираме. Значи, проблемот е дали ние ќе добиеме сплотност или не, дали ние тоа го менажираме, не го менажираме. Значи, како што Македонија се трната, ја мислам дека ние многу скоро ќе имавме, ако не се нешто променеше во парадигмата, дека ние наскоро разговаравме за поделба под зидови. Иако таква една идеја, звели прва излезе на површина, дури од Академија на науките тоа го поддржа, он се не е академија, одреден број на академици излегот го поддржаат тоа. Значи, тоа кај нас размислува на поделби исто владе. Значи, луѓето се уште размислува, дете некои луѓе така кај нас размислува, да дајдешко се поделиме, да ги да правиме зидовите. Ние, овој научници или и политичари, јас сум политичар во моментов и други активисти, сме дека не. Ние не треба да правиме поделби, ние треба да правиме сплотеност. Ама кога влегуваш во брак, во сплотеност, има една поговорка, кога влегуваш во брак, нели, тоа што си имал пред бракот, го оставаш во предсобието. Да, да. Така да и во сплотену, во правене на политика на сплотување, на хомогенизација дека натаму, или на хетерогеност, или на културна хетерогеност, спомнавте, ние сепак треба да најдеме начин како да ние тоа го менаджираме и го управуваме и да се откажеме од некои си наши, што каже Јана, вековни размислување парадигми, кои што мислите се вековни, да ги гајаме се уште. Јас спомнавте владата која се залага за овој концепт, на интернет може на страната на влада gov.mk да се најде овој документ Македонија едно општество за сите. Стратегија е мало. Стратегија едно општество и интеркултурализам. Така да. Се, да. И таму вели дека владата формира работни групи за препознавање на владинската работа, потоа за менеджмента на телото за координација помеѓу младинските организации, за сеопфатно сексуално образование, за средношколско демократско организирање, за студентско демократско организирање, за мапирање зелени работни места и така натаму. За лекување на малолетници, корисници на психоактивни субстанции, така натаму. Па во воведот. Што правиме? Дали ќе успее владата да ги реализира овие заложби? Сте оптимисти или? Знаете што, се извидувам, ама секоја влада си има проекција каде ќе оди. Или по кој пат се движиме. Значи, тоа што очитувате, тоа е по патот по кој што треба да се движиме трасиран. До каде ќе стигнеме по тој пат е друго прашање. Тоа е имплементацијата. Меѓутоа, ние може да избериме друг пат. Нели, секоја влада си избира свој пат што се трасира. Значи, ова е, за оваа стратегија, патот по кој што е трасиран, по кој што треба да се движиме. До каде ќе стигнеме? Тоа ќе кажат, или може би не и кој ќе заврши, може ќе кажат после 2-30 години критичари некои што еволуираат, што како направено. Така што треба да правиме разлика во тоа. Не, ама вреди да се спомне тоа дека оваа стратегија доби многу сериозни позитивни рецензии од светски авторитети од специфична област за интеркултурализм. Значи имавме колку беа
три рецензенти европски. И меѓународна конференција. И меѓународна конференција, каде што навистина со многу високи оценки и квалификации беше оценета. Па дури и комесарот за национално малцинство. Да. Тие... На ОПСЕ, да. И комесарот за национално малцинство на ОПСЕ е многу заинтересиран за неа. Дури тоа е единствена во Европа од овој тип и веќе е консултирана како пример како во други земји да се постапи. Сега рековте од Европа. Ја споменате Франција, така? Да, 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 добро, добра ви е забелешката. Драго ми е дека ние... Дали тука доаѓаме до она што вели не гледај што правам, слушај што ти зборам? Видите, во француското општество има и француски интелектуалци што размислуваат поинаку. Не сите во Франција размислуваат... Да, меѓутоа, државната политика на Франција дали е во рамките на едно општество сите? Сега попушта, да. Попушти Франција. Ама не е тоа. Да, знаете, со самиот факт дека извините, Зиедин Зидан кој што мароканец би донесе светска титула, европски светски шампиони во фудбал, и другите промени што настадаат, што настадуваат во Франција, сепак не можат тој концепт што спомна почетувањата колешка Ана од буржуазска револуција да обстои во 21 век. Значи јасното име на французите. Само што се дрчат. Само што ете, има дебати, значи ја познавам добри француски интелектуалци кои што го критикува таа изведа на Саркози, која каже дека мртов Олмез негова, врни не француски интелектуалци. Не збориме за интелектуалците, не збориме за државните политики. Тоа е друго. Дефинитивно во предност сме. Ако ја земеме оваа държавна политика и француските блубро-руж позиции. Да. Руби зема во парламентот, а на во академската средина. Веројатно имате контакти со припадници од албанскиот народ во Македонија. Какви се нивните ставови по однос на овие прашања? Сега албански народ е многу широк поим. Јас овие што се граѓани на Македонија. Да, мислам и што не се граѓани на Македонија, во смисла на моите комуникации со луѓето се секогаш во добра намера со колегите што се од албанската заедница. Прекрасно соработувам, значи прекрасно сме разговарале за сите контроверзни теми, отворено сме ги дискутирале, сме пишувале рецензии, правиме едни на други, се коригираме во ставовите. Мислам, тоа е таа академска солидарност, меѓутоа академската солидарност мислам дека е специфичен тип на солидарност. Затоа што па да, бидејќи не сакам да звучам претенциозно, може би имаме малку повеќе знаење од, да речам, еве... Политичарите. Не, па, да спомнав тоа, зашто политичарите, значи, го заврши. Во политиката, каква е состојбата? Значи, кога садува збор за ова стратегија, ние имаме некоку дебати, и по университетите, и со политичарите. Значи, прво, политичарите кои што протежираја power sharing политики, и протежира се уште, лично беа со резерва, па дури видовме дека, а и сега гледаме актуелно, дека ја критикуваат дека не треба една општество, треба една држава за сите. А ја не знам како ти мисля државата да е надвор од општеството. Значи, во општество спаѓа и државата, и државниот систем. Не знам како ти ја двоја државата од општеството. Значи, добро се, може да имаме дискусија. Меѓутоа, што е интересно, значи, ова што каже и Ана, поначите дебати, че имавме во Университета Мајка Тереза, имавме во Тетовски университет, имавме во Штул дебати за оваа работа. Значи, ја бев импресиониран колку тоа, пример, позитивно, конструктивно влегува во ова албански интелектуалци. И исто го прифаќа во голем дел од интелектуалците. Па дури имавме конструктивни забелешки, да не ги се спомнувам со имења. Кој е ова. И тие гледаха, да, ова е потребата, ако што треба Македонија да се движи по тротуарен пат. Сега друго е политичарите си имаат политички интереси. Интелектуалната фила е специфична пила. Поготоа тие партии што градија овие сите години кариера на основа на етнонационализмот, на поделеност на канатаму. Значи не е тука, ова нема да оди ништо гладко, ние сме тоа свесни. Значи ова вакви промени во општеството пред се се прво и болни и не се лесни. Може ли да кажете со дебата може прогноза, за колку генерации ќе ова концепција ќе доведе до
Македонија да биде едно општество за сите? Две, три, четири? Па не, знаете, веќе од овие три години после се гледаат првите резултати. Значи, тие прво живееме во една многу потолерантна и полиберална атмосфера од тоа што беше пред 2016 година. Нали, кога имавме етнички тензи, имавме тепажи. Значи, сега малку потолерантно во секој случај ни општеството. Подобро се дебатира. По-пријателски се прифачат, не мислам, различно. Швајцарите во МНТ не беа 2016 година, значи, беа минатата година. Швајцарите во МНТ, ја не знам што, тие Слугославија, што славят, не знам кој ден беше. Тука тие, да, оштетија, меѓутоа, навивачите групи се едне од таргетот во оваа стратегија. Значи, тамо ни е проблемот. Значи, ние се, ома вие на крајност на швајцарите и на комитите. Или, тие се крајностите, двете. Да, двете крајности. Да, во нашето обштество и тие ни се таргет во стратегија. Сојдив треба да се работи, да една, да го може би, не знам колку години, бидејќи, меѓутоа, тоа е реалност на нашето македонско обштество. Тие постојат како групи. Тамо се слева, се тоа, тој гнев на обштеството, тамо се артикулира, се, не знам, се акумулира и така натаму. Меѓутоа, добро е дека ги спомнавте политичарите, да, затоа што многу во политиката сведоци сме дека етничкиот корпоративизам во политиката во Македонија многу тешко да се искорени. Оваа стратегија во еден дел, не експлицитно, меѓутоа со мерките што ги превземе и акцијските планови, верувам дека ќе го ублажи тој сегмент и дека нема да во иднина, некоја догледна иднина, дека ќе работи и ќе проработи во корист на тоа да се и во политичката сфера да не се обременува тој етнички моментом до таа мера да биде ексклузивен во однос на некој партии. Затоа во еден дел стратегијата можеби нема да им се допадне на националистичките реторики и етношовинистичките политичарења. Кој што зема поени. Се надевам дека како тече времето, водата ќе оди на вашата воденица, нема да оди на онаа другата и дека Македонија ќе биде пристојно место за живење. Со евроинтеграциите верувам дека овие негативни контексти ќе спласнат и ќе испливаат на површина позитивните. Па не, секогаш ќе има негативни позитивни ова елементи. Да. Тоа е процес, едно општество, едно општество се движи. Меѓутоа, прашање колку ние на време превенираме кон некои негативни феномени во општеството, како за тоа имаме капацитет за тоа справиме. Така што секогаш нормално че има негативни консеквенции и позитивни консеквенции. Терминот за емисијата истече. Ви благодарам на гостувањето и на вашите стручни и исцрпни одговори. Почитувани гледачи, ова беше нашата на вас. Емисија за Македонија, едно општество за сите. Колку ќе успееме, зависи од сите нас. Останете со нашата програма и довидување.